Фудбалските клубови Слога 34 и Осогово прославуваат 80 и 90 годишница од своето постоење. Во чест на 80 годишниот јубилеј, фудбалерите на Слога на терените на градскиот стадион во Виница на 2 август ќе одиграат меѓународен пријателски натпревар со екипата на фудбалскиот клуб Младост од Апатин, Република Србија, со почеток во 18 часот. Клубот Осогово пак големиот јубилеј од 90 години постоење ќе го прослави на 27 в недела со хуманитарен ревијален натпревар меѓу поранешните великани на Осогово и поранешни македонски репрезентативци, меѓу кои Тони Мицевски, Ѓорѓи Христов, Горан Ставрески, Џипунов, Станојковиќ, Савов, Јовановски и други. Натпреварот и присуството на фудбалските великани од хуманитарен карактер. Целта на ФФМ е заеднички со градот Кочани и поранешните репрезентативци да се соберат дел од потребните средства за операција на Даниел Митков, поранешен фудбалер на фудбалскиот клуб Осогово, кој има тешки последици од сообраќајна незгода и мора итно да замине на операција.